Почнаа обуките за дефицитарни занимања. Подобрувањето на состојбата во туризмот ја наметна потребата од плус кадар во секторот. Службеник во сметководство, туристички работници, рецепционери, готвачи и столари се само дел од професиите кои им недостигаат на фирмите. Во првиот циклус опфатени се над 200 лица кои ќе одат на четиримесечна обука за 20 занимања, а ќе ги учат сертифицирани обучувачи. По завршувањето на обуките, невработените ќе станат поконкурентни на пазарот на трудот, со што полесно ќе можат да дојдат до работно место. Ги повикувам сите невработени лица кои што се заинтересирани да ги градат своите вештини, да добијат сертификати, да добијат квалитетна обука, да се појават во центрите за вработување, при Агенцијата за вработување, да аплицираат на огласите кои што ги објавуваме и да искористат оваа шанса за полесно да стигнат до посакуваното работно место. Фирмите кои ги спроведуваат обуките ќе добиваат по 30.000 денари, а лицата кои ќе ги посетуваат истите по 6200 денари за храна, осигурување и плус превоз. Инаку интерес за обуките има, досега се пријавени 950 лица. За оваа мерка државата обезбеди близу 600.000 евра.